Последното коло од Втората лига Исток донесе резултати кои се изненадувачки по многу нешта. Најпрво мора да се пофали ентузијазмот кај екипата на Каменица САСА, која е решена да остане второлигаш, а тоа го докажа со уште една победа, овој пат против екипата на Вардар Неготино со 3:0. Брегалница ремизираше со Плачковица со 2:2, резултат кој е фрустрирачки заради тоа што штипјани доминираа во текот на целиот натпревар, а и Плачковица не би требало да е екипа која во Штип ќе ја донесе Брегалница во една таква позиција. Китго, како што веќе објавивме, славеше над Партизан Обрешани со неверојатни 11:0. Тиквеш доминираше над Детонит со 3:0, а Кожув славеше над Борец со 3:1. На табелата лидер е Борец со 63 бодови, втор е Тиквеш со 57, пред Кожув со 52 и Брегалница со 49 бодови. Петти е Китго со 47, пред Плачковица со 25. Детонит има 24, а на последните три позиции, Каменица САСА, Вардар Неготино и Партизан Обрешани имаат по 20, 14, односно 13 бодови.